Ќе го представиш. Се шалам. Сакаш да го представиш гостинот или да представам јас? Многу сакам да го представам гостинот. Ајде, повели. Затоа што колку повеќе навлегуваме у подкаст, толку повеќе свака, ако се сеќаш скроз на почетокот, кога почнавме да снимаме, се викавме, абе кого ќе викаме ние во емисија? Знаеш, некако немавме, мислам, ние знаеме доста луѓе што се квалитетни. Точно. И дел од тие луѓе дојдоа, ни помогна, дел од нив мислам дека ќе дојдат понатаму, ама за сега не се дојдени, ама некако ни се чинеше кругот многу мал. И полека почнуваме да запознаваме луѓе кои што се во пет сферата и сваќаме дека имаме не само во пет сферата. Во? И во пет и во урбаната и во урбаната, да, ама сваќаме дека имаме толку квалитетни луѓе. Габриел Стивел, јас стварно мислам дека неверојатно интересна фигура во поглед на тоа што освен своји успеси во кинологијата, во одгледувањето, посебно во расата на германски овчар. Меѓутоа, за мене одлика на успешните луѓе е хетерогеноста. Значи да бидеш успешен и да бидеш со голема страст на многу полини и на многу сфери. Така. И тоа, значи, го дознаваме, имаше многу убава статија, значи, да не, еве, кој е заинтересиран повеќе, буквално да ја види статијата, ќе ја објавиме како линкче на видео од Слободен печат, буквално, каде што нашиот денешен гостин со огромно задоволство и почит и благодарност кон вас што прифативте да бидете наш гостин, Габриел Стивел, е опишано дека навистина мислам дека денес успешните луѓе се сестрани луѓе. Јас би рекла од каде да почнеме. Па од Влаe сум роден. А иначе Влаe навака. Иначе сум Ѓорче Петровец. Те се 47, како беше поштенскиот број, имаше некоја зезанција, не знам. На времето кога бевме деца, јас сум 72 година роден, кога учевме во школа, имаше географски карти и Ѓорче беше обележено со црна точка, посебно од Скопје беше како мало местнице после до Скопје, значи беше на оние карти од Југославија, кај што беше цела Југославија. Ама добро, сега е нели градска, една од градските општини и така да. Тамо почна и тамо и мојата одгледувачница, мојата прва одгледувачница беше баш во центарот на Ѓорче, тука на 50 на метри од споменикот Ѓорче Петров кај што се наоѓа. Потоа купив еден плац во Стопански двор, тоа е едно место накај Волково, значи како што е оддалечено Ѓорче од Волково има некои си 6 километри и ова е на средината на тој пат. И таму направив за тоа време 92-3 година една така во тоа време беше доста современа одгледувачница со посебен дел за породување на кучињата и прво почна љубовта негде као 87 година, кога бев со моите родители на една свадба бевме во Војводина и во тоа време излегуваше еден два пати во неделата, се викаше Зов, новости едно списание. Тоа оние што се малку нели така постари, го памтат тоа списание и го има. Не, на прв пат слушам. Зов. Се шалам, не многу добро го знам. Тоа списание таму прв пат видов слика од германски овчар, мислам од изложбен германски овчар, а нормално дека тука сум гледал германски овчари, ние ги викавме во тоа време волчијаци, вучијаци, по Скопје вучијаци. И така од тогаш, значи тоа беше желбата, меѓутоа живеев во стан, па направивме една работилница за фонтани и таму во таа работилница за фонтани направив бокс, па почнав да одгледувам, значи донесов од Србија женка, па нели во тоа време сум имал негде као околу 18 години, 19 и тоа беа тие почетоци, се едно е има во тоа време, значи бев многу млад, имав елан, немав знаења, нормално, и имав среќа да се приклучам на една група кинолози,
од тоа време, значи, Коки Шунковски и Јаша Расип, они има една одгледувачница, Мак Партнер се викаше, и се приклучив на таа група, почнавме да патуваме заедно, станавме пријатели, почнавме да одиме по изложби и тука овие, значи, држави што се околу нас буквално ги одевме. Тоа беше можеби по 10-15 пати годишно. Одевме во Унгарија, во Австрија одевме, потоа почнавме да одиме на светските првенства за германски овчари. Јас во денешно време тоа го викам аџилак и на мои колеги што се судии и љубители на германски овчари и општо на сите раси на кучиња, често тоа знам да го кажам дека ако не си бил на едно светско првенство за германски овчари, ти не можеш да ги отвориш тие чакри нормално за кинологија и едноставно не можеш да ги гледаш кучињата на тој начин и организацијата на една изложба на тој начин доколку не си отишол тоа да го видиш. Сега во тоа време, значи, се уште немаше толку мобилни телефони, значи целата оваа технологија не беше толку развиена. Па и социјални мрежи. И немаше и толку социјални мрежи, и луѓето беа повеќе сконцентрирани на тие хобија. Сега хобито, многу хобија изумреа со мобилниот телефон, затоа што вие порано нешто кога сте сакале да го имате, сте го гледале во списанија. И, например, сте мечтаеле, па сте ги ваделе тие слики од списанија, да речеме, или сте ги чувале цели списанија, или сте се стешеле слики од списанијата, па сте ги ставале во некои тетрадки, и сте мечтаеле по тој некој предмет, животно, не знам што. А сега сето тоа го имате на интернет и на крај кога ќе го купите, стварноста е друга, едноставно тој предмет е многу поубав на сликата што ја гледате на вашиот мобилен, отколку кој ќе го добиете во живо. И тоа е она едно чувство што сега младите луѓе не можат да го осетат. Се некако им е премногу им е достапно, и со тоа што им е премногу достапно, тие премногу брзо соборуваат. Но времења како времења си носат своји работи, почнав да одам на изложби, потоа почнав да одгледувам германски овчари, но од самиот старт не направив грешка. Направив грешки, но не направив грешка, од самиот старт почнав да чувам врвни кучиња. Значи не почнував и не експериментирав со средна класа на кучиња или кучиња кои не се доволно добри за изложби. Значи тоа не знам зошто јас од секогаш кога нешто сум сакал да работам, секогаш од стартот сум почињал со некој врв. Така беше и со тоа. И А како извинете откривте тогаш што е врвно во тој момент за расата, конкретно за германскиот? Па одев на изложби и гледав кои мажеци и кои женки од кои крвни линии победуваат. И нормално на почетокот долги години ние потрошивме во Македонија. Имавме една несреќа што потрошивме добри некои си 15 години, нас на некој начин, еве по скопски ќе кажам, не утепа дисплазија. Што значи тоа? Бидејќи во тоа време Германија беше затворена, тешко се одеше, мораше визи да се вадат. И сега србите купуваа некои кучиња од Германија кои се дисплазични, со дисплазија на кукови. Кај нас не важеа тие правила, они ги купуваат тие кучиња, ние купувавме од нив или паревме со нив, и кога дојде законот да ги снимаме кучињата, прво немавме кај да снимаме. Снимавме тука, не анекдоти може некој да ви кажувам, снимавме во приватни ординации за луѓе навечер за докторите да бидат заштитени, да не гледаат пациентите дека на истите маси кај што лежат, ние снимаме кучиња уствари. Тоа го правевме навечер, но трагедијата беше уште поголема, што тие луѓе што снимаа, што беа рентгенолози, што снимаа дисплазија, што знаеа анатомија на човечко тело, на карлица, на кукови, на ацетабулум, на фемур, не ја знаеа таа дисплазија за кучињата. И фактички на некој начин од нивното незнаење бевме излажени дека тие кучиња се добри и ги носевме, инвестиравме пари
праќавме кучиња во Германија на парење и добивавме цело време дисплазични кучиња. Па јас тие години можам да кажам дека дури се озрашив. Ја имам снимено преку 40 кучиња тука во Македонија. Нека не се вреѓаат сега ветеринарите наши, јавно ќе кажам тоа и тие поинема нема што значи дисплазија. Значи, јас сум еден ветеринар, еден од подобрите ветеринари, не ќе да кажувам имиња се кој е, кога го прашав што учат они на факултет за дисплазија, тој ми кажа дека за да го положиш прашањето за дисплазија, треба, кога ќе те праша професорот, треба да кажеш дека дисплазијата е промена во чашката на кукот, односно ацетабулумот и промена на фемурот. Тоа е основното прашање што ти треба да го знаеш за да го поминеш, да го одговориш точно прашањето за дисплазијата. А дисплазијата, читањето на дисплазија е една цела наука. Значи, луѓе одат по неколку месеци, значи се учат како да снимаат, по неколку месеци одат се учат како да читаат. И од кога дојде тој закон, ние фактички 2-3 генерации на кучиња кои веќе победувале на изложби, кои фенотипски изгледале одлично, кои генотипски биле добри, но за жал нивните предци биле дисплазични, а дисплазијата во 90% е наследна болест, ние имавме дисплазични кучиња. Ние имавме таков тежок степен на дисплазија, што, например, кај германскиот овчар се рангира нормал кога нема ништо, фаст нормал кога е сосема мала дисплазија, ама не му смета на животното. Нохцугеласен, тоа во прилог значи нохцугеласен се уште може да помине. Нохцугеласен се уште може да помине. И тоа куче оди во приприлог, значи се уште може да помине, меѓутоа треба да се избегава, да речеме ако е женката нохцугеласен, и мажекот нохцугеласен, не треба да се пари. После тоа кај германските овчари има така наречен цухверт. Цухверт, тоа е една бројка што кутрето кога ќе се роди ја добива од родителите. Таа бројка е што во самата крвна линија што е снимена, германците веќе снимаат од ајде да не речам 50-60 години наназад снимаат. Први почнаа да снимаат кукови, први почнаа да снимаат лактови. И општирна е многу темата, сакам ова да го кажам, многу луѓе, па посебно и ветеринари ќе кажат, знаете, вие што чувате германски овчари, знаете, дисплазични се, они се склони на дисплазија. Не е воопшто точно. Јас ќе ви кажам, ако вие купите куче со полн родовник, што значи полн родовник, прво да ви објаснам. Родовник за куче е со 4 колена. Меѓутоа, со 4 колена и од мајчина и од таткова страна. Но полн родовник е кога сите 4 колена имаат снимки на кукови, снимки на лактови, положени вродени испити и положен керунг доживотна дозвола за кучето. Значи положен керунг. Значи тоа е една гаранција дека кучето е анатомски добро, дека одговара на типот на расата, дека е здраво во однос на лактови и на колкови, дека нема дисплазија и дека карактерно ги има положено сите тестови. Тоа значи полн родовник. Ако само еден во родовникот, некој дедо или прадедо, или мајка или татко го немаат керунгот, а керунгот не е можно да го положите ако ги немате претходно сите документи, тоа значи дупка во родовникот. Најчесто се смета дека тоа куче, неговата мајка или татко или дедо или прадедо има дупка во родовникот затоа што нешто фали. Или има дисплазија на кукови, или е плашливо кучето, не може да направи одбрана и напад, или нема некоја друга мана и затоа го нема положено керунг. Ако вие купите куче со полн родовник од татко и од мајка, и ако го чувате нормално, во нормални услови, значи на 100 кучиња, 4 до 5 кучиња се раѓаат со дисплазија. Тоа може да биде средна дисплазија, мид-лере, а никако швере како што ние имавме, нашите кучиња беа со тешка дисплазија и не се познаваше воопшто дека имаат дисплазија. Од друга страна, што е чудно, јас знам кучиња што доживеа 15 години старост
со тешка дисплазија и никогаш не им се покажа дека тие имаат дисплазија. Нити кривеа, нити лежеа, беа активни, беа темперамент, ништо не им беше. Ние тогаш ги здомивме како домашни миленици, тие што имаат дисплазија и одевме со години ги гледавме кучињата. Тоа беа подарени кучиња на наши пријатели. Јас имам гледано најмалку 10 кучиња што имаат доживеано 12, 13 па и 15 годишна возраст и тоа воопшто да не им се приметува, Тој што ќе ви каже дека дисплазија се гледа со очи, тоа не е никако точно, тоа е невозможно да се види, може да се види луксација или дислокација. Тоа значи кога веќе кукот е луксиран, излезен од чашката, од цептабулумот, главата на фемурот, или е дислоциран. И кога ќе офатите вака кучето позади кај карличниот дел, каде што треба да бидат куковите влезени, едниот кук е излезен, да речем, е дисплазичен. И тој веќе не е дисплазичен, он е дислоциран. А дисплазијата се мери према Нурнбергов агол. Тоа мора кучето да биде седирано и поставено во специјална када и се прави снимка. И таа снимка после преку неонско светло се чита со агломер и треба да бидат најмалце, центарот на фемурот треба да биде најмалку 110 степени влезен во однос на хоризонталата со ќошот на чашката на ацетабулумот. Тоа значи треба да ви го нацртам да видите како тоа изгледа. Значи целиот кук треба да биде внатре во чашката како тој не би излевал надвор. Тоа е околу дисплазијата, значи многу од нас, не многу, речиси сите ние тие што бевме членови на тој клуб, нас не заобиколи таа дисплазија. Ние моравме да ги смениме тие кучиња ако сакаме да одгледуваме и потоа купивме кучиња директно од Германија или купивме кучиња од совесни одгледувачи кои нели тоа сите тие работи ги направиле. И потоа се испостави да кај нас во клубот доаѓаа многу луѓе да снимаат, па дури од Србија. Тоа беше ние направивме еден огромен успех. Кои години се овие, извинете, дека? Ова е околу 2005-2006 година. Тогаш МКГО го формиравме МКГО. Јас сум еден од основачите на МКГО. Јас бев водител на родовна книга и генерален секретар на тој клуб. А прв председател беше господин Стефчо Аркивовски, кој беше тогаш во првиот мандат градоначалник на општина Карпуш. Клубот и денеска постои, канцеларијата се наоѓа во градскиот парк до Сточански институт, со тоа што работи по потреба. Таму имаше и уште еден поголем проект што требаше да се направи. Требаше да се направи еден парк за тренирање на германски овчари. Меѓутоа имаше спор измеѓу општина Центар и општина Карпуш. И едноставно тоа земјиште припаѓаше на општина Центар и така таа идеја полека пропадна, но ние сепак во близина на ресторанот Марјер си направивме така едно место каде што испод Љунфербрдо. Да, испод Љунфербрдо, да, кај што доаѓавме и таму трениравме. И одевме, почнавме од кога го регистриравме тој клуб. Значи тој го опремивме, во тоа време имаше DVD, имаше телевизор, се буквално фрижидер, шпоред, внатре се имаш. Како да може да живее една фамилија. Тамо од Институтот за сточарство чувале храна за испитување како пченки, пченици, беше полно глувци, а тој граници со една куќа кај што живеат луѓе, фамилија. И ние кога го исчистивме, леле, не спасивте, фала ви да спасивте, тоа беше пуно глувци, тука беше, го средивме, го дотеравме. И така, сега годините како поминуваа, одевме во Германија, на почетокот беше многу тешко, викнавме, прво имавме еден пријател, Радо Плибершек се викаше. Морам да го спомнам тука покрај Коки Шунковски и Стив Настев, Кирил Милевски,
Филип и други луѓе таму што беа стални членови на тој клуб и се уште се, значи тие го водат клубот за германски овчари. Бевме тогаш многу здружени, значи први почнавме да правиме шоу на шампиони, биравме најдобар хендлер, биравме најдобро младо куче секоја година, најдобра зрела женка, најдобар зрел мажјак, поред ги бодувавме, па тука доаѓа и почнаа да доаѓаат во тој клуб многу луѓе што не се од таа раса, од сега да речеме членови на Доберман клуб, Ротвајлери, од тој клуб беше за германски овчари, ама потоа стана како универзален клуб, многу луѓе доаѓаа бидејќи гледаат дека се случува нешто, ентузијазам, организација, добра сериозност. Да, така и одевме во Германија и сега работава беше како да се сачлениме, во тоа време беше многу тешко. И на почетокот имавме еден пријател од Словенија, кој имаше титула СВ судија, тој судеше прв пат во Македонија. На таа изложба собравме уствари да се вратам назад. Валтер Ругамер е првиот судија што има дојдено германец во Македонија и што има судена изложба за германски овчари. Тоа е негде на почеток 93-4 година. Потоа го имаме викнато господинот Радо Плибаршек, ја судеше, меѓутоа ова беше под покровителство на клубот, ја судеше таа изложба. Потоа имавме Петер Фириц, еден многу добар наш пријател од Србија, ја судеше, меѓутоа сите тие изложби беа некако со 40-50 кучиња. И сега што се случуваше, парите што ги собиравме од пријавите, потоа седнувавме во ресторан и буквално во ресторан кога ќе седнеш, сите тие пари што ги заработувавме од како пријави од изложбата, едноставно ги трошевме, па дури дававме пари од джеп. А мораше пари сега да се соберат за прво разгледување на членството во ЕСВ, во ЕСВ и во ЕСВ, главната, значи што е организација за германски овчари, а потоа прво плаќате пари да го разгледаат тоа, па откој ќе го разгледаат, сега може да бидете членови, па сега плаќате чланарина. И сега тие првите пари за ги собираме за да го разгледаат она и за да се зачлениме на некој начин. И јас дадов тогаш една многу смела идеја што ајде да не речем 90% ја прифатија луѓето. Ја им реков вака ќе направиме, јас ќе судам да не плаќаме суди, авионски трошоци, хотелски трошоци, сите тие работи, јас ќе судам и сите пари што ќе ги собереме, значи ќе ги дадеме за членувањето. И тогаш веќе имавте титулата на меѓународен судија или си уште? Ја имав, ама бев само судија за германски овчари. Так. Бев само судија за германски овчари, а потоа ќе дојдеме и до тоа зашто станав меѓународен судија. Од мака станав. И бидејќи јас сум идел на многу изложби, значи не сум одел само во Македонија, сум одел на многу изложби надвор, објавивме дека јас ќе судам, а уствари ја бев многу неискусен судија, како судија, се уште бев многу неискусен. Имав одсудено само една изложба пред таа изложба и се осмелив да судам таква изложба. И застанав дека јас ќе судам изложбата, ме поддржаа луѓето и собравме 100 кучиња. Значи собрав дупло кучиња повеќе од сите судии пред тоа што дојдоа. Не само што собрав 100 кучиња, него тоа беше една од најдобро организираните изложби воопшто во историјата на македонската кинологија. Зошто? Затоа што имавме 5 групи на потомци, затоа што имавме 7 одгледувачници пријавени, затоа што имавме буквално луѓе од Романија, имавме луѓе од Бугарија, имавме луѓе од Србија, имавме луѓе од Австрија, имавме луѓе од Грција, имавме луѓе од, како да ви кажам, Црна Гора, бивши југословенски републики, сите дојдоа, значи, луѓе сите дојдоа. Како стигнаа поканите до нив?
Па во тоа време стигаа поканите со тоа што се слушавме по телефон. Се слушавме по телефон. Ова мислам дека се дешава 2008 година веќе. Така. 2008-2009 имам каталог. Го чувам за спомен. И тоа беше така една баш грандиозна изложба, специјалка со 100 кучиња од иста раса во тоа време. И членови на кинолошкиот сојуз се зачудија и како тоа она и тогаш сојузот во тоа време помогна на некој начин, ете вечера даде за луѓето на сметка на сојузот. И тоа беше многу добро. Со парите, значи, ги уплативме парите во Германија. Јас лично бев во Германија на светско првенство. Бевме како тројца-четворица луѓе делегација, кај што например кај директорот на светското здружение и станавме членка. Не е успехот толку голем што станавме членка, него успехот голем што никој во овој дел од Балканот, на никој во овој дел од Балканот не му беше дозволено да снима. Затоа што со снимањата на кукови се правеа многу големи малверзации. На србите им ја одзема лиценцата, бидејќи ги фатија дека прават малверзации. И во тој момент мораа сите да одат во Германија да снимаат директно, што правеше плюс многу големи трошоци. И јас тамо молев кумев 2 години и после молење кумење во она еден Клемент Лукс се вика, покоен е сега човекот, тогаш имаше 70 години, вика добро, вика ете на твоја одговорност, вика доаѓаш толку години вика во Германија, вика еве вика најди снимач. Може да прецизираме дека приказната со Германија, вашата приказна директна лична со Германија е од прилика од ваши 19 години, кога почнувате со првите изложби, со првото друштво. Не, приказката е, јас најголемиот шок го добив во Рума. Рума беше најголемата изложба за германски овчари не само на овој дел од Балканот, него на овој дел од Европа. Јас кога дојдов тamo на свој 20 години, 90 негде 2, 3, 4, 27 тука сум имал 20-27 и бевме 3 коли од Македонија бевме тамо и се такмичевме и се и ја реков еден ден викам јас ќе судам овде. И они као се смеат сите, што збориш, па овде само германци судат веќе 15 години. 5-16 години има традиција изложбава, кај ќе те викнат тебе да судиш, ова, она, плюс они знаеш како се срби, знаеш ти дека нас они ѓубрето не го продаваат, дека ова, дека она, не, викам ќе видите ја еден ден ќе судам тука. И така и беше. Беше 2010 ме викнаа да судам, ама ме викнаа да судам од кога одсудив 20 специјалки во Русија. Ме викнаа да судам, од кога одсудив 20 специјалки и не само што ме викнаа да судам, него ја судев и апсолутно најбројната изложба со највеќе кучиња во тоа време. А исто имам уште една анекдота таму во Рума, ги победив со нивно куче. Во Рума ги победив со нивно куче. Дента го платив кучето и дента ги победив. Значи, бевме на многу интересна анекдота, бевме на една специјалка во Смедеревска Паланка и ја не бев тамо да купам куче, нели? Бев да гледам. Немав ни идеја да купам куче. И гледам едно детенце 10-12 години, женка една ја одврзува од дрво, така ситна, малечка, ама која видов како се движи, му придов, викам чива е кучкава, вика на вујко ми. Кој ти е вујко? Тој викни го, доа. Викам кучкава од кого е, од тој и тој е. Мајка која е? Таа, добро. Викам, ја продаваш? Ја продавам. Колку? 800 марки ми вика. Добро, викам, 800 марки. Еве, ја викам се слагам. Добро, вика, ајде да влезам, вика, во Рим, да се такмичам. Кучката беше 9 до 12 месеци. И вика, па кој ќе искочам, вика, ќе се договориме. Важно, вика, договорено. И влага, тој имаше 16 женки во таа класа и кучката победува.
И он излага сега, знаеш, сега вика ќе даеш уште 200 марки за оваа победа, ќе даеш уште 200 марки. А овие моје македонци ме гледаат сите, уште пред да влезе кучката во рик, каде што ја купуваш како глушеце, гледа каква е мала, ваква е, таква е. Не бе, викам, има нешто во незе, што ќе го искористам, ми се свига. Знаеш, имаше тој таков темперамент победнички, само што ја видов. Таа беше вржана за дрво и толку многу сакаше да дојде до газдата, што цело време стоеше на две нозе. И дури толку непријатно лаеше, пискаше, што малиот мораше да ја одврзе од дрвото да ја однесе. И во моментот кога ја одврзуваше, кога го видов движењето, сватив дека има нешто победничко во нејзе. И добро, му реков, добро, ќе ти ги платам уште тие. И он ми вика, сега вака, сакаш ли, вика, ти вика, кога би дошол да ја земеш кучкава? Па викам, еве, ќе дојдам на изложбата во Рума. Сакаш ли, вика, да ми ги платиш изложбите? Имам ја уште 3-4 кучки, да ми ги платиш, вика, трошоците за пријавите на изложбите, вика, и у Рума да си ја земеш кучкава. Ја викам, нема проблем, ќе ти ги платам. И извадив 200-300 марки имав у мене, му дадов, тие ги имав за попат пари, што се вика. Му ги дадов париве како капар, човеков ги зема и сега поминуваат 2 недели. Одам јас во трафика, гледам зов, купувам зов, отварам, Жат од Влајсаговиќа, прво место Бачка Топола. Победува, втора победа во Бачка Топола. И му се јавувам у тоа време на обичен телефон, нели му вртам и он ми вика, ама знаеш ти кучката ја зема за џабе, па да ти дам 2 кучиња за незе, 3 кучиња ќе ти дам. Не, викам, слушај една работа, тебе ти беше кучката за продажба, ја поштено дадовме рака, ти пак ми дигна цена, викам, ама знаеш, сега сите знаат дека кучката е купена, он ми вика, ама еве можеме да го решиме, ти ќе имаш 3 кучиња и сега па ќе вадиш од тие 3 женки толку, не знам што, и сега ја му викам, зрно по зрно погача, сега тоа ли ге брајме, капка по капка, не знам, река, таа кучка, сакам и готово сега. Добро, нема проблем, она, ќе дојдеш, вика, сега ќе ја носам во Тузла. Ја носи у Тузла пак победува. Значи 3 победи веќе. Му се јавувам, па знаеш, веќе мене ми се смеат сите, како сум можел да ја продавам, не знам што. Добро, викам, немам, сега што да ти кажам, сега ти, ја не те тепав по уста, што се вика, си ја продаде кучката и тоа е тоа, викам. Јас ке да ти помогнам, имав конекции во тоа време во Бугарија, они имаа послов квалитет. Викам, ете, ке ти помогнам, ке продаеш нешто во Бугарија. Добро. И сега одиме сите на главнава изложба во Рума. Во Рума има тродупло поголема конкуренција на сите изложби. Имаше 37-8 женки во класата. И прво ги оценува анатомски, ги пушта по еден круг и после им дава како пул позиција, значи ги реди од најубавата до последната и тогаш ги тестира во корак, ги гледа и во кас. Во брз кас и тука одредува плюс минус се коригира од тоа што го видел на почетокот, што ги оценувал. Затоа што се мести германскиот овчар Густав, оди напред-назад, ги гледа ставовите предни, задни и врти еден круг, го гледа касот, гледа како оттуркува со задните нозе и гледа како освојува простор со предните нозе. Значи, се поставува во став и се гледа анатомијата на кучето, типот на главата, вратот, гребенот е највисока точка на грбот, средината на грбот, славенскиот дел, крстниот дел кој е наречен сапи. Тој е исклучително важен за кучето, опашката како е всадена, предните ставови значи се оценуваат, должината на коските на предните екстремитети, аглите на коските на предните екстремитети, должината на подлатицата се оценува, шапјето, дошапјето, прстите се оценуваат, градниот кош во сите 3 димензии, абдоменот на кучето, односно долната линија, задните коски, должината на бутната коска и подколеницата, а главаноста се оценува. И од кога тоа ќе го видите на прв поглед, значи тогаш барате да оди напред-назад, да видите дали
има некои аномалии во движење, дали нозете се движат паралелно или да речеме има нешто послободни лактови или има сближени пети од позади или некоја аномалија криви куќето нешто. И од кога ќе го направите тој еден општ излик слика за куќето, тогаш оди еден круг во корак и во кас. Во корак значи иде предна, лева, задна, десна. Во касот е исто како коракот, меѓу тоа убрзан корак е кас, исто предна, лева, задна, десна. Диагонално, значи се поврзуваат нозете, тоа е таков такт на од. И кога го гледате тоа, значи грбот на куќето, гребенот на куќето треба да биде највисоката точка, не сме никако средината на грбот да биде највисока точка. Треба да видите како ја држи главата, со задните нозе колку добро туркува. Тоа се зависи од положбата на сапите, а со предните нозе колку освојува простор. Доколку се кратки коските на предните нозе, најчесто аглите се отворени и куќето значи не освојува простор, туку тапка во место или парадира. А кога се долги коските предни и тие автоматски прават момент да предните агли бидат затворени, предните агли кога се позатворени, тогаш надлактицата е подолга и нормално дека куќето ја проужа понапред ногата. Што соте во тоа да еден добро граден германски овчар, например со 10 чекори, поминува 7 метра, а да речеме полошо градено куќе со 10 чекори поминува 5 метра. И сега што е работата? И едниот исто јаде и исто пие, јутоа овците тој што треба да ги носи од Скопје да ги пренесе до бачилото во Тетово, кога работи например со овци, тој што е добро граден, многу помалку ќе се замори при работата отколку што овој полошо е граден. Значи тоа е нешто слично како колите, дизел кога троши помалце. Ете така, на некој начин. Некој прашање од моја страна, дали има во Македонија, дали се користи германскиот овчар како овчарско куќе? Да. Јас немам видено. Да, има изолирани случаи. Ама многу малку. Значи многу малку. Повеќе се користат како работни куќиња во армијата, во полицијата. Да, како работни куќиња највеќе, меѓутоа сега во последно време нивното место доста го зазема малиното. Меѓутоа, малиното сега полека паѓа, се враќа германскиот овчар, затоа што сепак германскиот овчар е со многу постабилен карактер од малиното. Малиното да, е многу поексплозивно, многу побрзо ја извршува задачата, многу поексплозивно, но многу понервозно. И таа нервоза некогаш знае да направи фатални грешки. Германскиот овчар можеби не е толку секундарно брз, значи не е толку, меѓутоа знае да биде многу попрецизен и знае многу често подобро да расудува од малиното кој е премногу брзо. И например, доколку ја сгрешите работата со еден германски овчар, можете многу полесно да го вратите за да работи, отколку да речеме малино. Малиното му треба многу повеќе време да го вратите доколку сгрешите нешто со него, за да го вратите, за да го работи тоа што го работи. Застанавме, дојдовме до Рума. Да. И бев на таа главна изложба да ја земам женката, судијата реагираше трета, но во одење судијата направи една грешка, по мене направи грешка, затоа што првата женка беше апсолутно најубава женка таму, беше многу така махагони боја, анатомски беше доста солидно, црна со црвена махагони боја, беше многу покрасна од мојата. Значи јас гледам реално како што е. Втората беше женка солидна, мојата беше трета и тој направи грешка. Мојата женка, Жад се викаше, ја стави од трето место на второ место. И веќе кога ја стави од трето место на второ место, првата женка не можеше да ги издржи нападите и темпото што ги поставуваше мојата женка, втората.
зашто тоа беше едно ненормално темпо што оваа го поставуваше, не беше толку лична како првата, немаше таа експресија, го немаше тој тип, меѓутоа тоа беше куќа што сакаше да победи, не му беше ништо важно друго и знаеше дека тука е дојдено за да победи едноставно, тоа беше една невидена концентрација и дечкото што го водеше многу добро. И сега целата публика гледа дека веќе првата женка не може да го издржи темпото, а таа веќе била прогласена на 3 изложби за најубава женка од сите, значи женки. Пред тоа на 3 изложби била прогласена. И сега тој гледа цело време, не сака да ја стави втората на прво место, ама едноставно е реален и сваќа дека мора да ја стави. И доаѓа тој момент каде што му вика на вториот да оди на прво место, бидејќи веќе првата женка се замара, веќе паѓа со главата надоле, втората женка... Зборуваме за темпо, зборуваме за кругови се вртат? Се вртат кругови. И сега, тој што има победнички дух, ја држи главата горе и едноставно грава и главата горе. Зренкичињата го чувствува тоа на преварувачкиот дух? Она, например, она го бара газдата, он е негде во публика се крие, а друг човек ја води, он само ќе ја викне жад, да речеме, и она го бара во публиката и од што има толку голема љубов према него, она сака да го најде во таа публика, а барајќи го во таа публика, таа се експонира. Да, тие експресии се толку... Оваа првата веќе не е важна и е поважен уморот отколку љубовта кон собственик. Тоа не можете да го направите. Тоа не можете да му го всадите на куќето никако. Тоа мора да го има во него. Тоа беше она што ја го видов кога беше куќето вржано за дрво. И сватив дека со таа анатомија солидна што ја има и со тоа срце што го има, со тој карактер, дека ќе победува. И едноставно кога тој веќе ја префрли на прво место, од второ место на прво место, тука веќе беше крај. Овој ја пушти да иде скроз и таа веќе за пола круг ги остави сите назад. И веќе тука е крај. Дерилиум беше тука, сите го аплодираат и доаѓаат овие ми викаат, абе не ти ја дава овој, нема да ти ја дава. И он дојде, толку беше нефер, само вака ми го фрли каишот. Му ги дава парите, вака ми го фрли каишот, онака без алал да кажем. И плюс тамо тие од шит ги частев сите, цела маса, тамо беа 15 души, сендвичи, купи фола, она тамо беше општо славле. Сега се враќаме назад со Злате, председателов на ловна кинологија во Македонија, на клубот за ловна кинологија Злате Марковски, тогаш он беше уште помлад од мене. И се враќаме со колата, не смееме вака да ја свртиме главата позади, ќе не изеде. Ја донесов дома, ми ги искрши ролетните, ми рипна од балкон. Заради приврзаноста со другиот собственик? Да. Среќа што живеам на приземје. Првиот пат е 2 ја фатив во паркот во Ѓорче, вториот пат ми избра, никогаш не успеав да ја фатам. Ја најдов после 3 месеци. После 3 месеци ја најдов во Бардовци. Па ми роди кучиња, беше спарена со некое улично куче, ги одгледав кученцата, ги подарив, се личеа 90% на германски овчари, потоа бев во Мажарска, ја парев, извадив 2 врвни женки. Се привикнали на вас во Македонија? Да, се привикна, па победив на уште 20 на изложби со нејс. Што не е возможно доколку нема таа приврзаност. Нема. И после оставив уште 2 женки од нејзе и женките победуваа сегде, значи цело време едната прва, едниот судија едната прва. Дојде законот за дисплазија, имав син од светски шампион директен, инвестирав пари за тоа куќа многу. Значи 2000 година можев у Египет да го продам за тогашни некои 7-8 илјади се сменија марки евра и ги носам сите кучиња на снимање на кукови, сите кучиња ми се дисплазични. И жад, и пума, и таа Пина се викаше другата женка и Визу.
Визум се викаше мажикот, сите 4 кучиња ми беа диспласирани. И значи во еден ден изгубив буквално ако трпна работа 3-4 години назад. Ајде одново се, после купив една женка од исто барав, сакав да купам значи мало кутре од женка со таков карактер. Тоа бил мој стил, тоа ја секогаш сум го практикувал така. Ја не земам женка никогаш од обична женка, мора да биде екстра таква во карактер и никогаш не сум погрешил. Купив, кога сите купуваа кучиња од Германија, купив куќе од Босна. Купив од еден човек, од еден босанец кој живее во Хрватска. Донесов женка со просечна анатомија, меѓутоа со полн родовник, значи тука веќе немаше ни една дупка, ништо немаше. После тоа увезовме еден добар мажек, многу од Германија, многу добар мажек. Значи таа женка, многу работев со неа, имав и со неа резултати, така не да речеме цело време се први места, тука успеав да направам резултати во Македонија, но надвор бев трети, пети со таа женка. Меѓутоа сега ако некој би ме прашал, таа се викаше Бринка се викаше таа женка. Ако сега би ме прашал некој кое куче би сакал да го имаш пак, ја би сакал Бринка да имам пак. Значи не жад, него Бринка, зашто тоа беше едно исто страшно куче. Значи таа рипна по мене од мезанин, од 7-8 метра на 3-4 месеци, туку беше храпна, рипна по мене. Вардар го преплибуваше, некои 300-400 метра ја носеше Вардар. Значи тоа немаше шанси ја да бидам во друга просторија да не беше таа до мене. Немаше шанси друго човек животно не смееше да се приближи никако до мене, значи тоа беше таква љубомора, тоа љубов нешто невидена беше. И буквално многу работев со незе, многу работев со незе, извадив максимум, значи направив да победи на некои изложби, се пробав надвор, имаше некои анатомски аномалии што едноставно до тука беше, значи четврта, пета, седма. Сега тука се роди една женка од незе, што доаѓа двајца пријатели мои да ја земат, денеска едниот ќе ја земе, утре другиот. Брија роди, се викаше Палас, Пиколо Парти се вика мојата откривачница, Палас се викаше женката, и еден ќе ја земе, друг ќе ја зема еден мој многу добар пријател во тоа време, за жал покојен е денес. А исто така во исто време купив еден мажек кој беше од една многу јака одгледувачница и од, ајде да не речам, во тоа време најјакиот мажек во светот. Тој мажек што ги чуваше како пар. Тој се викаше Валас, оваа се викаше Палас. И кога растеа, луѓето што одгледуваа германски овчари, пошто Валас беше црвен, а Паца ја вика, Палас ја вика Паца. Паца беше кремава. Македонски никнем. Да, никнем, Паца беше кремава. И сега, знаеш, ке го видеа Валас крупен, така јако, она Паца така сичушна беше, таква една неатрактивна боја, по црна, меѓутоа со жолто, а овој беше црн со црвено махагони. И сите го гледаа Валас, а Паца не ја гледаше никој. Ама сега тие што се разбираат. На 10 месеци во Прилеп ја извадија, во тоа време имаше по 350-400 кучиња на изложби и прва изложба Паца од 300 и нешто кучиња, Бесни шоу, победува Паца. Ама Паца од мајката го доби карактерот, а од таткото ја доби анатомијата. И долги години, па некои си 4-5 години, значи на сите изложби Паца победуваше сеглек. Толку што беше темпераментна женка, дојде време човекот не можеше веќе да ја чува во Козле, затоа што и да поминеше, таа лаеше, правеше проблеми, и ја му реков, добро, ја ќе ја земам назад, јас ја откупив од него, и ја вратив во боксовите кај што е родена. Меѓутоа направив договор со едни Срби, да работат константно со незе во
во Србија, да ги средат сите тие документи, керонзи, ова, она, и за да направиме некои легла, затоа што они имаа па добри конекции тамо со германци, со таа некоја германска одгледувачница. И ја вадеа тамо на многу изложби и меѓу другото таа женка која продаваа легла од таа женка имаше за сите мажеци и женки им ги пишуваше титулите. Титулите им ги пишува, да речеме, не знам, 5 пати ЦАЦ, 10 пати победил на изложба, ова, а кај Паца пишуваше Палас Пиколо Парти, никад не е изгубила на изложби. Кратко и јасно. Кратко, тоа беше. И некои кучиња од неја се продадоа во Америка. Таа не се врати веќе во Македонија, така у тоа време така беа некои околности, така испадна. По ничија кривица, не по моја кривица, не можам да ги обвинувам ни луѓето. Направивме нешто што направивме, ја не можам да се пожалам, тие не можат да се пожалат, така да тоа беше уствари тоа, значи чувањето на германски овчари исклучително скап спорт. Моментално имате ли? Имаме, ние можеме, не, во моментално немам германски овчар. Имам, бидејќи сега живеам во стан, имам многу други обврски, често пати судам, а за да одгледуваш германски овчари мораш многу да се посветиш и да живееш таму. Доколку ги средам документиве за да можам легално да градам на тоа место, пошто уште не е донесен дупот, најверојатно ќе си чувам пак германски овчари, пошто и син ми сака, и синот мој е влюбеник во истата раса. И иначе, што да кажам, може да се пофалиме со еден факт, дека ние имаме најдобар во историјата на одгледувањето на германски овчари од 45-та година навака, од сите бивши југословенски републики и општо од цела југоисточна Европа, ние имаме најдобар резултат направено. Тоа е една женка Дестани Аурелис Брант. Аурелис Брант е македонска одгледувачница во собственост на Кирил Милевски и Филип Богоевски, членови на клубот, кои денес го водат клубот за германски овчари. Таа женка беше Ауслезе, 7-ма женка беше во светот, што значи германците секоја година бираат од прилика околу 10 Ауслезе женки и 10 Ауслезе мажеци. Тоа се кучиња со вонсерийски квалитет и 11-тото куче добива оцена одличен прв. До пред тој резултат имаше еден мажек, Уран Бачко Моноштарски, тој беше од едноместно Бачки Моноштар од Војводина. Него своевремено Апатинската пивара му беше спонзор и тој имаше пласман, беше вкупно 20 во свет. И тоа беше апсолутно најдобар резултат на сите времења тука. Сега пред короната, значи, ние имавме резултат со таа женка, во собственост на Кирил и на Филип, она беше ВА7 и ВА8, 2 години поред беше Ауслезе женка, што не им успело ни на Срби, ни на Хрвати, ни на, ајде да не речам, ни на Руси, ни на Бугари, ни на Чеси, им успеало на германци, на италијани и на французи. Тоа е крај. Значи, тоа е едно е да имате светски првак куче германски овчар, бидејќи има 2-3 кучиња во конкуренција и кучето мора да ги има сите овие документи. Вие можете да отидете со лабрадор, без снимки на кукови, без ништо и да бидете светски прваци. И ќе бидете светски првак од 30 кучиња, не од 3000 кучиња, што е шала во однос на шега, во однос на ова ја што го зборам. Тие кучиња, значи, се продаваат по милионски суми, буквално милионски суми. Значи, таму пласман меѓу први 10, посебно ако е Ауслезе куче, се освојува само доколку кучето што ќе биде пријавено на изложбата има вежба на одбрана и напад и таа треба да ја прави.
И сега често се случува да има 20-30 000 луѓе публика на стадионот и вие сега треба пред 20-30 000 публика да излезете со куќето да ја направи вежбата на напад и на одбрана, што многу луѓе на пример од самата возбуда од толку публика се плашат, па тој страв куќето го осеќа и на крај може да киксне да не го фати. Многу пати се дешало во тука на стадиони да тренираат, на игралиште на стадиони да тренираат, куќето супер да работи, да отидат на Зигер, на главнава изложба и да паднат. Сега се живо прават. Сега одат утакмица која се игра, буката да осети куќето од утакмицата, па они покрај стадионот работат, да слушат, па ги менјаат маркерите. Па многу работи прават, многу, ајде да не речам трикови на некој начин во тој спорт, само за да бидат сигурни дека на крај куќево нема да киксне, зашто ако киксне испаѓа и тоа е после многу лошо. Тоа е на некој начин најдобра опција е да спарите со мажјак, на пример. Гледате дека некој мажјак е млад, а се уште не е влезен во ауслезе група. Бидејќи тие што се влезени во таа ауслезе група веќе имаат изнапарено многу женки. Тоа е сигнал, на пример, дека ако мажјакот се пласира меѓу првите 10, дека треба да се пари со тие мажјаци. Тие мажјаци имаат по 100 парења во текот на годината. И сите парат со нив. Сега право бинго е, на пример, да вие спарите со некој помлад мажјак, што не е ауслезе, па тој во септември оди на изложба и влага како 8, 9, 10 во таа ауслезе група, влезе. Тогаш вие у тој момент, ако имате мали куќенца дома од него, тие се веќе по 4-5 000 евра едно кутре. Затоа што и многу повеќе и не се продаваат, бидејќи може да сгрешите, може да продадете куќе од 100.000 евра за 5.000 евра. И така тие куќиња се чуваат по пријатели, по луѓе и кое прво се расипува, се прави клип, се слика и се продава негде, Индија, негде. Америка, важно, продавате крв. И на крај тоа што ќе остане најдоброто легло, на тоа куќе се работи и за потоа селекција, да, се прави селекција. И сега за да биде, да речеме, светски шампион во најаката класа на работни куќиња, тој мора дента да донесе 70-80 негови потомци. Со тоа што тие луѓе се облечени во исти тренерки. Па на тренерките го пишува името на куќето, на капчињата името на куќето, сите имаат иста боја на тренерки. И еден носи табла и, например, сега Вегас ду Мансард, светски шампион беше, тој ја носи првиот таблата, Вегас ду Мансард, еден го води Вегас, оди прв на атлетската стаза, по него оди неговиот најдобар син, тој што ќе биде, тој што се смета дека ќе ја наследи таа крвна линија и дека можеби ќе биде иден светски првак. Па иде вториот син по убавина, па третиот и така 30-40 синови избрани. И после иде најубавата женка и 30-40 најубави женки. И тоа е спектакуларно шоу. И тука уствари луѓето, одгледувачите тука гледаат колку овие 70, 80, 90 куќиња што ги донел таткото, колку личат на таткото. Значи тој покрај што треба да е анатомски добар, тој треба да е добар преподњак. Значи добрите работи што ги има на анатомијата и карактерот да ги пренесува и на потомството. Колку е он доминантен во однос на женката. Сега не често се случило да убави куќиња фенотипски не дадат убаво потепство. Тоа често се случува. Се случува, например, просечни куќиња, посебно кај женките многу се случува. Просечни куќиња, да речеме, просечни женки со добра крв дадат вонсерийски куќиња. Например, некојаш кој ќе ме прашаат за совет, што советуваш некој што сака да почне сега да чува изложбено куќе. Што е многу битно? Битно е многу да види кои куќиња победуваат, од кои крвни линии, од кои одгледувачници, која женка, Значи една женка ако дала во едно легло едно или две добри куќиња, не е чудо и во второто легло да даде добри куќиња. Битно е да го купите најлошото,
женско куче од најдобрата женка, од најдобриот одгледувач. Зошто викам најлошото? Затоа што најдоброто никој нема да ви го даде, а ако се јавите по телефон и кажете јас сум тој и тој, ама знаете, дајте ми го најлошото куче. Вие кое сакате од женките, дајте ми. Да. И тој може ќе се сложи и ќе ви рече добро, еве и ова и така да не го нудам и да не го гледаат во одгледувачницава дека е 13-то прасе да речеме, онака не е баш, не му се свига баш. И тоа вие добивате многу со тоа. Што добивате? Таа женка што е најгрда во лего, така, грда е лош збор, најанатомски најнесовршена, ја има истата генеза како што ја има и најубавата женка. Многу пати се случило, например, Перле Вилштегерланд била светска шампионка, ја пареле 6-7 пати со најдобрите светски шампиони, не дала ништо. Палме Вилштегерланд, незината сестра, била сосема просечна женка, со два различни мажега дала 2 светски шампиони. Така да, работата е вие да ја земете генезата, а потоа да парите со тука се треба да имате и среќа, треба да имате и око, треба да малце да бидете и визионер што се бара и како се бара, за да успеете се што тоа. А како да одбере човек од расата? Зборам некој што нема некои познавања посебни. Колку е германскиот овчар добар за некој што не чувал. Спрема потребите. Спрема потребите. Значи, во денешно време е многу тешко е во денешно време прво да се чува куче. Е многу тешко. Зашто е многу тешко? Многу е тешко. И голем луксус представува. Па не представува луксус. Сега ќе ви кажам зошто не представува луксус. Ние на се знаеме да даваме пари. Значи на се знаеме да даваме пари. Сега ќе каже некој луксус, а тој истиот што кажува луксус, не знам, пуши цигари од 150 денари, или не знам, или ајкос пуши, или сака со другарите 5 пати секој ден да искача во некој кафич, или не знам, сега зборам за млади луѓе, или секогаш ако сакате да дојдете до нешто добро, треба да жртвувате нешто. Или жртвуваш, или работиш па жртвуваш време, или жртвуваш за да дојдеш до нешто. Најбитна е страста, љубовта е најбитна. Значи, нема ништо поголемо од нешто кога сакаш. Значи, нешто кога сакаш и кога си упорен да стигнеш до тоа, ти тоа ќе стигнеш, ама треба да си концентриран. И никогаш не треба да мислиш дека тоа е недостижно. Ако мислиш дека е недостижно, никогаш нема. Тоа е Јас сум имал голема среќа. Јас имав многу добар татко. Јас сум така воспитан да не се плашам. Значи да не се плашам. Со кој што започнувате бизнис кој што се уште трае. Да, не треба да се плаши човек. Значи во самиот период не треба да се плашиш. И тој што е некој крал или председател што истрача пред тебе, тој е обичен човек. Значи и тој е од крв и месо, има титула, да, има ова, има она, има начин како да му се принуди, ама не треба нешто тој да се глорифицира, тој не треба да се става на ниво на Бог. Човек, на крај е човек. И не треба да се паѓа на тоа, знаеш, ние сме македонци, ама ние доаѓаме од таква средина, па сега ние не можеме со нив, па знаеш, они се германци, овие се англичани, овие се италијани, па они се подобри од нас. Не, значи ти гледаш најдоброто да го дадеш од себе, Првиот пат може нема да победиш, ама после сублимираш кај ти се грешките, па вториот пат, па третиот пат, ти си упорен. Фактички, страста што ја имаш до тоа да стигнеш, страста што ја имаш и упорноста, те носи до тоа да еден ден ти тоа го оствариш. Ама треба тоа да го зацрташ, значи и да не се плашиш. Едноставно, многу луѓе не ги исполнуваат своите сонови затоа што немаат сигурност во самите себе. А за да имаш сигурност сам во себе, треба да имаш да изградиш став, ама да имаш и знаење. Еве сега ние, например,
Ние, например, многу луѓе да речеме, и знаеш, ама како сега за судењава, за ова, за она, која се суди, знаеш, па ќе ти дојдат толку кучиња, па волку, па оваа раса, ја знаеш, не можеш да знаеш како all-round судија 365 раси. Апсолутно. Не можеш ти да знаеш 365 раси, ама работиш на себе. И сега, на почеток, кога немаш искуство, сепак треба да имаш некој осет за естетика. Ја мислам дека секој еден човек кој има и малку осет за естетика, 90% ќе го погоди најубавото куче, доколку е нормална конкуренцијата. Проблем е кога имаш добри и лоши кучиња, не е тешко да судиш. Кога имаш многу лоши кучиња, е тешко од многу лошо да го избереш најдоброто, а исто и обратно, кога имаш многу добри кучиња, тогаш се многу нијанси во прашање. Сега, кај германските овчари, зашто многу луѓе, многу се ретки луѓето, што се all-раундери и се специјалисти за германски овчари. Германскиот овчар е многу специфичен. Како што сте вие, така? Како што сум ја. Па, не во овој дело, во Европа се неколку. Во Европа се неколку луѓе. Петер Фирице, Далибор Суле, има Кукич, Сречко Кукиче. Тоа се на една рака да ги изброиш луѓе што се all-раундери и што се специјалисти за германски овчари. Затоа што обично е срамота да бидеш судија срамота е да судиш други раси, ако си судија за германски овчари. Зашто постои такво мислење? Па, зашто постои такво мислење? Затоа што се работи кај германскиот овчар се работи за раса над расите. И така тоа го гледаат германците во своите очи. И сега ти, ако си судија за германски овчари, што има сега ти, например, сега ти си сервисер на Ферари, што има сега ти да сервисираш Фичо? Пример сега. Не речеш што е работата? Меѓутоа, тоа е така, ама и не е така. Зошто не е така? Затоа што германците сега го плаќаат данокот ради тоа што не сакаат да прифатат дека има луѓе и надвор од Германија што тоа многу добро го прават. И на прва пречка дојдоа со италијаните. Италијаните се опасни кога е во прашање кинологијата. Те им го земаат доберманот, те им го земаат ротвајлерот, те им го земаат боксерот. Тоа се све германски раси кои германците со текот на времето ги изгубија, приматот го земаа италијаните. А веќе се на пат полека да го изгубат и германскиот овчар. Затоа што нивната поставеност е таква. Јас имав шанси да станам СФ судија. Меѓутоа, гледајќи дека двајца словенци пред мене од цела бивша Југославија што станале СФ судии, дека тие на некој начин ги омаловажуваат со тоа што доколку ти си направил керунг кај словенски судија, некој куче направило керунг кај словенски кучиња, кај словенски судија и потоа кучето станало славно. Сега собствениците на кучето им викаат, ама знаеш, подобро е ти уште еднаш да направиш керунг кај германски судија. Ама чекај, зошто да направам кај германски судија, кога овој човек е словенец, а е член на СФ. Во истата, знаеш, германец си е германец. Та ти пишува дека германец си го направил керунг. И јас уште во тоа време сватив дека доколку останам инвестирам да станам СФ судија, дека тоа нема да биде крајот. Зошто нема да биде крајот? Затоа што ќе имам пречки, нема да можам толку да судам до она. И сега се случи тогаш и во нашите политики, во тогашниот кинолошки сојуз се случи нешто. Ја бев избран за председател на тој сојуз, на тој клуб, бев 15 минути председател. Имаше тамо некои негодувања, окей дечки, изберете нов председател и од тој ден почна моето школување за all-round судија. Траеше уште 10-12 години, комплетирав тоа. Тоа се случи негде 2010-2011, значи пред 14 години и јас
Почнав од германски очар, цела прва група да ја полагам, па наредната година втора, па трета, па некоја пауза и фактички како да кажам, за некој си од почеток, од кога сум почнал, тоа траело повеќе од 20 на години, значи од кога сум заокружил се, буквално, за да станам оврен судија и мислам дека не сгрешив. Буквално речи си судев на сите можни континенти. Лани направив еден мал рекорд, не е мал сега, можда и најголем, не сум прашал. Судев 22 биса во низ. 22 биса судев во низ. Што тоа значи вака сега на некој начин? Одите на една изложба во Чешка, во Литомерице, близу до Прага, судат, дојдени се 2000 кучиња на изложбата. Судат 20 суди, секој суди по 100 кучиња. На крај од тие 100 кучиња постојат 10 FCA групи, кучињата се делат во 10 групи. Спрема тоа за што се предодредени. Ако сакате после ќе се вратиме на групите како се поделени. И јас ја имам честа од сите тие 20 суди да го изберам најубавото куче на изложбата. Тоа значи судам Best in Show. После тоа судам во Франција, кај што се присутни многу искусни суди по 60 и нешто години, кои се членови на секции во самата FCA за признавање на раси, обично нив им даваат да судат Best in Show, се дава да суди на најискусниот судија, што така смета организатор. Во Франција судам пак Best in Show. Уште еднаш ме викаат во Франција да судам друг организатор, пак судам Best in Show. Одам во Индија, лани, судам Best in Show. Одам во Австралија, судам Best in Show. Одам неколку пати во Русија, 6-7 пати, судам Best in Show. Одам во Африка, заедно со председателот на КСМ, им правиме во Уганда кинолошки сојуз на Уганда. Отидовме и направивме родовна книга, тамо судевме изложба и тамо судев Best in Show. И судев 22 пати во низа, значи секоја изложба што ме викна, на секоја изложба судев Best in Show. Сега тоа се прекина негде лани во декември, кога судев во Санкт Петерсбург, тамо не судев. Значи тамо си ги судев групите што ми беа дадени да ги судам. Колега мој, господин Панче Давенски, него му дадува да суди Best in Show, руски некои суди го судија другиот ден Best in Show-то. И така да тоа е тоа. Колку е возможно еден толку активен кинолошки судија да се бави плюс со нешто друго? Како успевате? Видете вака се, јас имам разбрана фамилија прва, која Вие сте постојано претпоставам на пат, цело време има изложба. Па лани бев доста, оваа година значи одбив судење во Австралија, одбив судење во Канада, да речеме, поради тоа што макотрпно ми е да вадам визи, да губам време и одбив, да речеме, некои судења. Сега веќе од Охрид, најголемите изложби наши се сега во Охрид од 28 до 31. После Охрид, значи, од септември натака до нова година, речи си цело време судам. Судам Јужноафричка република, пак ќе судам во Уганда, во Виетнам ќе судам. Најубавите изложби што се 4 речни изложби се вика Four River Shows во Хрватска ги судам, во Русија исто така судам. А исто така треба да кажам, да, од некои држави сум баниран, не смеам да судам затоа што судам во Русија. Од скандинавските држави сум баниран, таму не смеам да судам, не смеам да судам во Данска, во Норвешка, Украина, во Финска, Украина никако. Имав доста судено и Полска и пољаците ми забранија, значи ни забранија да судиме тие што сме суделе во Русија и така, има едно 6-7 држави каде што тие што суделе во Русија им е забрането да судат. Така.